Аматерскиот драмски театар при Дом на култура „Мирка Гинова“ од Демир Капија се претстави пред кривопаланечката публика со „Чорбаџи Теодос“ од Васил Илјовски. Претставата, премиерно прикажана минатата година, досега е изведена низ повеќе градови во Македонија и на неколку фестивали надвор од државата. Значи, претставата прошлата година за Нова година ни беше премиерна и сега овде ни е во Република Македонија шесто гостување. Иначе, надвор од државата настапивме на меѓународен фестивал во Тополовград, Бугарија, каде освоивме и награда за колективна. До крајот на годината претставата ќе биде прикажана во Ниш и Алексинац, Република Србија. Групата, компактната група е 20, она е променлива секогаш. Ние во Домот на културата, во состав на Домот на културата „Мирка Гинова“ Демир Капија имаме и детско студио, кое детско студио приготвува детски претстави по две секоја година, а аматерскиот театар или една или две. Оваа година една, уште една ни е у припрема. Иначе, јас сум доста задоволен од актерите. Ние сме земале многу награди на републички и меѓународни фестивали. Само не сум задоволен од третманот према аматеризмот. Театарот постои од 1953 година. 20-члената театарска екипа постојано се менува, а во неа членуваат разни профили, актери аматери, кои според режисерот освојуваат бројни награди и признанија на фестивали во земјава и балканските држави. Претставата е дел од програмата „Топол културен бранд“ во организација на локалната самоуправа на општина Крива Паланка и Национална установа „Центар за култура Крива Паланка“, со поддршка на Министерството за култура на Република Македонија.